Дозволете да ви ги дадам првичните информации од овој месец дена. Активно учествува во поддршка на изградбата на црквата од сите граѓани и сите правни субјекти во општина Струмица, но истовремено да ви информирам изразот на благодарност како ќе тече во иднина, за да знаат сите граѓани како тоа се евидентира и како тече самата изградба. Зад мене успение на Пресвета Богородица во фаза изградба, односно она кое што го гледате е денеска целта за која што сме на овој прес. Успение на Пресвета Богородица како соборен храм се движи во изградбата согласно целата предвидена динамика. После апелот до граѓаните, јас морам да се заблагодарам за сите оние граѓани кои што учествуваа во донирањето и кои што во иднина секако ќе продолжат да донираат. До сега имаме вкупно донирани финансиски средства од 1422 донатори. Значи, вкупно 1262 граѓани и 160 фирми. Вкупно донирани средства 1.600.000 денари и 913 денари. Од граѓаните се донирани 948.245 денари, а од фирмите 652.668 денари. Почнувајќи од крајот на оваа седмица, на LED дисплејот кој што е на градскиот плоштад, ќе бидат објавени имињата на донаторите во знак на благодарност. Значи ќе стои текст: му заблагодаруваме, пример на Трајко Трајков и неговото семејство за донацијата за црквата, без израз на вкупно финансиски средства и без некои посебни детали. Целта е преку овој скромен чин да се заблагодариме на сите оние кои што донираат средства, а се секако представници на одредени наши семејства. Истовремено благодарност ќе оди и кон фирмите кои што донираат, како што ќе стои: се заблагодаруваме на собственикот на фирмата X и вработените во истата фирма, со крајна цел да граѓаните го следат целиот овој процес како оди на изградба и донирање на средства за изградба на соборниот храм. Она кое што можете да го видите позади мене е навистина подигнати веќе повеќе од 10 метра, 2,5 метра под земјата е изградено. Ако додржи поблага зима, навистина ќе се придржуваме до роковите некаде околу Великден да одиме во финални фази на покривање на соборниот храм. За информација на граѓаните, да информираме дека сега постои посуптилниот дел или потешкиот дел, кога треба да се дигат површините на градба кои што се на повисока височина заради самите скелетни конструкции. Навистина се собираат сите можни профили за изградба на скелетните или односно железните конструкции за изградба на храмот од Македонија и од Бугарија да бидат донесени овде, како би можело да се гради и на 25 метра, и на 35 метра, и на 45 метра височина. До сега тоа е возможно на колективните згради и на големите објекти, но таму има плочи внатре. Соборниот храм е отворен целиот и навистина спецификата на градба и предизвиците кои што предстојат пред градителите се од таков карактер, но тоа нема да не спречи да ги запазиме сите предвидени рокови и динамики. Продолжуваме преку еден месец да пуштаме уплатници до сите семејства или налози до сите фирми. Значи, ако пуштивме со октомвриските сметки, сега ќе пуштиме со декемвриските сметки, па со февруари сметките, под предпоставка дека секое семејство секогаш не може во одреден момент да одвои одредени суми на пари. Уште еднаш ќе кажам, навистина имаме донација од 50 денари, од 20 денари, од 100 денари, од сите овие 1422 семејства. И воопшто не е важно кој колку донира. Крајниот апел е да донираме сите. Да овој објект го чувствуваме за свој и да знаеме дека едно камче сите имаме вградено внатре. Заради тоа што се работи за Божји дом, во кој што се надевам дека во иднина сите ќе доаѓаме и ќе го посетуваме. Уште еднаш да се заблагодарам на сите досегашни донатори кои што дадоа навистина огромни средства и даваат силен допринос во изградбата на соборниот храм, а посебно морам да се заблагодарам на крупните фирми кои што секако таа разлика која што денеска ја соопштив до она што навистина овде е вградено, тоа е преку 650.000 евра финансиски средства, се од големите градежни компании кои што донираат најчесто или
преку 90% железо, бетон, плаќаат работници, приклучоци на струја и сето она кое што е овде потребно. Благодарност од моје име како иницијатор на целата оваа работа до сите граѓани и правни субјекти кои што досега донирале.